Повеќе нема да има ефтина храна. Македонија перманентно се соочува со недостаток на храна од собствено производство. Поради тоа, добар дел од основните артикли се увезуваат. Ако мислиме дека во нашата земја е возможно да се произведат основните прехранбени производи во доволни количини, тогаш се лажете. Тоа е невозможно бидејќи имаме многу ниски приноси. Македонија е предпоследна во Европа по принос на пченица и пченка. Дали светскиот пазар ќе има достапни количини на храна по цени кои што ние можеме да си ги дозволиме е предмет на дискусија. Загрижени се експертите. Ние и онака дури не располагаме со ресурси да произведеме доволни количини на храна. Сега збориме, кога збориме за храна, сега ја говорам за оние основни продукти кои што ја представуваат храната. Храната ви е зрното и скробот, шеќерот и маслото. Тоа се основните фактори. Па ние 20 години немаме шеќерна репа. Нашата шеќерана не работи. Ние сончоглед долго време беше паднат на некакви срамни површини. Македонија нема нити доволно земјоделци, нити земјоделски површини, а има сиромашна популација. Ваква е сликата и во останатите земји од Балканот. И оно што се занемарува, неќе сви потрошачи моќ себе приуштити храну. Она што се занемарува, нема сите потрошувачи себе си да си приуштат храна. Ние веќе се соочуваме со глад, но за тоа не се зборува. Никогаш во светот не се произведе повеќе храна како во 2021 година, а имаме проблем со недостаток на храна и проблем со цените. Она што нашите граѓани треба да знаат, дека храна ќе има секогаш, но прашање е по која цена. Сметам дека политичарите од Западен Балкан не се дораснати да ја решат оваа ситуација. Политичарите мора да сватат дека вложувањето во земјоделското производство не е трошок, туку инвестиција за иднината. Нас ни се продаваат приказни кои немаат допирна точка со реалноста, велат експертите и сугерираат да се субвенционираат земјоделците и на пазарите да се пласираат домашни производи. Министерот за земјоделство Николовски вели пикот на кризата ќе бил во наредните две години, а допрва ќе се носели мерки и ќе се вршела рационализација на субвенциите за земјоделците.